65.328 денари изнесува синдикалната кошница за овој месец, пресметале од Сојузот на синдикати на Македонија. Таа е за 630 денари зголемена во однос на минатиот месец, кога изнесувала 64.698 денари. Евидентно е дека откако завршија активните владини мерки, вредноста на синдикалната минимална кошница за три месеци е зголемена за 2637 денари, односно за 4,20%, додека кај храната и пијалоците за три месеци има зголемување за 2200 денари, односно за 10,25%. Се наведува во соопштението на Сојузот на синдикатите на Македонија. Вредноста на синдикалната минимална кошница за храна и пијалоци за оние 63 производи кои ги следи синдикалната минимална кошница за јули оваа година изнесуваат 23.682 денари. Во споредба со јуни оваа година се 23.167 денари и е зголемена за 515 денари.